Добре, криптоентузиасти, днес имаме много интересно видео. Първо морам да се заблагодарам на CryptoHub Malta, како и на Simply Staking от Малта, кои што беа практично не инициатори, но инспирација за ова видео моментално кое што го правиме. А зошто е тоа така? Затоа што Simply Staking, како што кажавме, представува компанија која се занимава со стейкинг во Малта. И верували или не, истите се задолжени за 1,5% од вкупниот етериум под стейк во светот. Станува збор за билиони долари. Но, како и да е, значи течкото е доста скромен и дојде да одржи презентација во CryptoHub Malta, каде што ми даде инспирација да го направам ово видео, но, нели, он опфати само еден сегмент, а тоа беше компарацијата на тоа каде се наоѓа моментално блокченот, кога би го споредиле со компјутерската техника. Додека денеска ние ќе направиме на целосна анализа за тоа каде се наоѓа блокчейн технологијата не само според компјутерската техника, туку и според интернет технологијата. Зошто го велам тоа? Затоа што интернет технологијата е тесно корелирана со компјутерската техника и на тој начин практично имате, така речено, една синхронизирана во оваа ситуација, би рекол, технологија, која што едната без другата едноставно нема логика, така? Додека блокчейн е негде измеѓу и сето тоа ќе го објасниме нормално постепено, со тоа што нормално сето ова ќе го направиме во детали, како што секогаш имаме начин, а тоа е, нели, со објаснување чекор по чекор на сето оно што треба да го знаете првенствено за компјутерската и интернет технологијата, а потоа на тоа ќе се надврземе на блокчейн, каде моментално се наоѓаме технички, каде моментално се наоѓаме на скалилото на адаптација, за да направиме заклучок што моментално очекуваме од следниот bull market, баш поради овој, така речено, ова скалило на адаптација која што можеме да го извлечеме од веќе технологија која што го поминала сето ова. Така да претходната технологија ќе ни даде оприлика очекување што да очекуваме од следната технологија. Затоа е многу битно да направиме ваква корелација. Е сега, за да започнеме да го обяснуваме сето ова, прво треба да разбереме зошто е толку битно да бидеме напред пред сето ова кога се случува. Без разлика дали станува збор за одреден проредок или станува збор за целосна промена на технологијата во одредена сфера, многу е битно да бидеме пред останатите. Односно, како што тоа го нарекуваат, нели, американците ahead of the curve, уствари представува начин на размислување кога станува збор за нови технологии, кога станува збор за нови трендови, без разлика дали станува збор за технологија во одреден сектор или глобално. Е сега, зошто е тоа битно? Значи да погледнеме моментално оваа хронологија на сите најголеми работи кои што се случиле моментално во светот кога станува збор за техника, како за технологија генерално. Значи нормално, прво е Огинот, па потоа, нели, оние најстари, да речам, пронајдоци како иригација, како пловење, железо, но уште во моментот кога за прв пат, значи зошто е ова битно? Сега ова ќе ви даде на некој начин основа да разберете зошто е толку битно што луѓето кои што ја прифатиле компјутерската технологија и, да речем, интернет, биле буквално многу повеќе наградени во однос на тоа што ги очекувало, за разлика од оние кои што очекувале дека истата нема да успее. Прост пример за тоа, нормално секогаш би бил барутот. Значи, зошто успеала Европа да го покори целиот свет? Значи, ниту во една ситуација конквистаторите нема да можеле да ја покорат цела Јужна Централна Америка, ако немале барут. Значи, они затоа што имале техничка надмоќ на сите овие домородни индијанци, успеале и да ги покорат, успеале да им земат земја, да им земат ресурси, да ги направат робови, така. Само заради тоа што имале техничка надмоќ, така. Ако индијанците пронашле дека со ова може да се бранат, истите, например, ми направиле соодветна обрана. Но со тоа што овие биле едно скалило над нив, едноставно го искористиле тоа за да можат по-добро да се да напредуваат, така речено, така. Ако продолжиме понатаму, секогаш овие, да речам, посебни направи кои што во почетокот нормално биле ексклузивно поседувани само од една нација, како што е компасот или механичкиот часовник или принтинг пресата, значи сето ова се работи кои што едноставно целосно го промениле светот. Еве, земете го, прво и најбитно да го земеме парниот мотор, така, парната, во оваа ситуација би било парната локомотива. Значи до тогаш луѓето не можеле да си дозволат огромна количина на роба да биде пренесувана, така. Но кога е измислена парната локомотива или парниот мотор, вие не само што имате пренос или транспорт од целосно се револуционирал, туку се револуционирале и фабриките, така. И сите оние кои што не го прифатиле ова нова технологија, нов напредок, заостанале. Еве прост пример.
Да речеме дека две работилници моментално произведуваат некаков тип на текст. Така. Со тоа што во едната имате рачни пределки, а во другата имате пределки кои што се практично моментално на, на ваков тип на мотор на пареја. Така. Значи дека овој тип на мотор на пареја е многу попродуктивен и истиот многу подолго може да работи за разлика од рачна изработка. Така. Значи дека само прашање на време е кога едната работилница целосно ќе ја превземе другата работилница затоа што има многу поголема производство за разлика од првата. Така. Што е нормално во оваа ситуација, оние кои што биле диносауруси не сакале да го прифатат овој нов изум, оваа нова технологија, нормално е дека ќе бидат целосно исфарлени од играта. Така. И ако продолжиме понатаму, имате многу вакви, значи не е ова еднаш, ова е нормален циклус на едноставно промена на сето тоа. Значи, од друга страна, не заборавајте дека овие нови изуми буквално заменуваат цели едни индустрии, се разбираме? Значи, прост пример, телефонот. До измислувањето на телефонот, поштата била клучен начин на практична комуникација. Така, во моментот кога е измислен телефонот од нели Александар Бел, ви имате ситуација во која што посебно поштата губи многу големо значење, губи многу голем дел од капиталот кој што бил вложуван во неа. Така, зошто? Затоа што ви веќе немате толку потреба писма. Вие може да се јавите и да кажете тоа што го имате и другата страна веднаш да го слушне. Така, голема промена. Значи дека имате елиминирање на цела една индустрија за новата да си го најде своето место. Ова е многу битно. Затоа што ова постојано се случува и ова не е буквално ништо ново. Еве ви уште една интересна работа. Internal Combustion Engine. Ова е практично моментот кога за прв пат почнуваат да се користат нафтените горива за ваков тип на мотори, кои што се поефикасни од моторите на пареја. Така. И најдеш има многу луѓе кои што не сакале да се откажат од моторите на пареја, нормално, затоа што истите биле научени, навикнати. Така. Значи, вие имате ситуација во која што викате, ама, некоја нова технологија нема шанси да успее. Стандардна работа. И што се случува? Што значи, многу е битно да бидете предостанатите кога станува збор за нешто што е посебно технологија и кое што гледате дека на вистина има огромен потенцијал да направи пресврт. Значи, едноставно, да револуционира целосно онаа гранка во која што вие се ногете. Без разлика дали станува за транспорт, дали станува за индустрија, дали станува збор за било што друго, значи едноставно така функционира. Се разбираме? И гледаме дека како понатаму се движи, е и прост пример исто. Авионите, така. Значи, авионската индустрија, откако почна да се развива, многу помалку се користи бродската индустрија за транспорт, затоа што авионите се многу побрзи, така. Верувам дека и оние кои што во тоа време имале најголеми бродски компании, велеле, абе нема теоретски шанси ова со авиони да успее, така. И тоа веќе многу пати сме го разговарале до сега, така. Е сега, прво, значи, тоа е битна работа која што мораме да забележиме, затоа што само со размислување, ahead of the curve, значи, да размислувате пред остатокот, односно, да бидете способни да ги прифатите овие нови технологии, но не само да прифатите било што, туку нешто што на вистина има потенцијал. Е сега, никогаш не може да бидете сигурни, да бидеме јасно. Значи, еви прост пример. Нуклеарната технологија, во одреден момент, посебно во оние 60-70 години, во времето на, на Ладната војна, се верувало дека ќе стане секој дневна технологија, дури користена во секој дом. Иако голема веројатност дека ова не се случило баш поради тоа што во тоа време посебно овие магнати кои што произведуваат фосилни горива, не им одговарало тоа нормално, затоа што еден килограм на ураниум може да ви помогне 100 години да живеете без никаква потреба од енергија и тоа нормално не одговара на посебно на некој што произведува фосилни горива. Значи во оваа ситуација поради конкуренција успеале да елиминираат оваа технологија практично постојано кажувајќи дека е штетна. Така. Но не можеме поради еден пример да кажеме е сега веќе нема да се нафакеме на ништо што е ново, затоа што може да се случи исто да конкуренцијата да проба да го уништи. Конкуренцијата секогаш ќе проба да го уништи, да ви биде јасно. И тоа најчесто со фат. Значи, земете примери колку сакате. И тоа многу пати до сега сме го покажале. Односно, оваа слика многу добро тоа го објаснува. Како се движела технологијата, така? Нормално дека оние кои што им биле конкуренција во оваа ситуација, весниците би рекле интернетот нема шанси да успее. И повторно, еве интернетот не е успешен, така? Поштата. Имејлот нема шанси да успее. Исто и имејлот моментално никој не користи имејл, така? Каблоска телевизија за Netflix,
хотелите за Airbnb, таксистите за Uber и моментално се ногаме на оној момент кој што денеска треба да го објасниме, а тоа е до каде сме со блокчейн технологијата. Е сега, за да можеме тоа да го објасниме, прво нормално мораме да објасниме што се е случувало со компјутерската технологија и да видиме како тоа се развивало за да можеме да направиме корелација со блокчейн технологијата. Значи, историја на компјутерска техника и интернет технологија и како изгледал нивниот развој визуелно. Значи, ова е како изгледале компјутерите од 1950-та па наваму. Со тоа што не заборавајте дека на почетокот компјутерите биле буквално цел хангар. Значи, еден цел хангар бил потребен за да имате практично компјутер. Значи, е, погледнете и како низ годините тоа почнало да се намалува. Значи, како се движиме понатаму, така се по-софистицирани. Гледате, од 10, значи на секоја декада вие имате намалување едноставно на големината на овие, е, гледате, од 30-та година, погледнете. Значи, цела една соба била потребна за само еден компјутер да биде внатре, така? И сега како се движиме понатаму, веќе имате и, нели, екрани и сето тоа, но тоа е најбитниот момент кој што мора да го забележим. Погледнете во 1930-та, че ова е еден цел хангар, ова е еден компјутер. И неговата процесирачка моќ е запрепастувачки мала, така? Но тоа е тоа. Тоа е начинот на којшто технологијата се развива. Е сега, битно е да разбереме дека биле потребни 100 години за технологијата од еден хангар да биде трансформирана во мобилен којшто можеме да го носиме во својот джеп. Така. Значи од еден хангар, така, за минимална процесирачка моќ до, не знам, да имате енормна процесирачка моќ во вашиот джеп. Така. Е сега. Вака тоа изгледа. Чисто за да ми биде јасно, че компјутерите се многу стари, уште пред Втората светска војна, само што тоа биле така речено компјутери, тоа биле првите машини кои што правеле енкрипција, посебно кога станува збор за оние воени комуникации, така. Значи, еве како изгледа во 60-тите. Значи, ова е еден компјутер, ова е буквално цела една соба, така. И како се движиме натаму, така имаме целосно намалување, односно технологијата се развива, така. Но ова е само технолошкиот развој. После ќе разговараме и за адаптацијата. Во оваа ситуација, значи, ќе погледнеме и како изгледа моментално интернет развојот во, да речем, последниве, откако истиот е настанот од 60-тите, па навам. 60 seconds, you will learn about the fascinating history and evolution of the internet. The internet is a game-changing network of interconnected computers that has transformed the way we communicate and access information. Е, ова е клучниот момент. Значи, интернет нема да има потреба ако не постојат компјутери. Така, и затоа постојано велам, ова не е тематика која што е разделена, ова е тематика која што е заедно. Значи, едната без другата нема поента, се разбираме? Значи, компјутерите пред тоа постоеле, но дури во моментот кога добиваат интернет, станува збор за светска адаптација. До тоа што тоа било само исклучиво потреба на одредени поединци за одредена механичка работа која што иначе треба да ја направат рачно. Така. Значи, погледнете сега како се случувало сето тоа. Its roots can be traced back to the 1960s, when the US Department of Defense created ARPANET, a communication system that allowed researchers to share data and communicate from remote locations. As the years passed, the internet grew in both size and pop. Значи, на почетокот интернет не бил нормално, не бил јавен. Значи, интернет останува јавен многу подоцна, негде околу 80-тите, 90-тите. 90-тите би рекол прецизно. Значи, цели 20-30 години интернетот бил буквално државна тајна, така, како што може да видите самите, на во оваа ситуација Америка, предпоставам дека останатите имале нешто, но бил буквално државна тајна за комуницирање помеѓу, еве, гледате и сами, значи научници, верувам дека и војска. Popularity. The invention of the World Wide Web in the early 1990s made it much more accessible and easier to navigate. Еве во моментот. Значи, потребен е еден пронајдок за ова да го направи да биде глобална адаптација, така. The first website was launched in 1991 and before long millions of people were using the internet to access information, communicate and do business. Fast forward to today and the internet has become an integral part of our daily lives. We use it to stay connected with friends and family, shop, learn, work and more. It's also a platform for social and political activism and a tool for spreading information. Значи, идејата дека во 1990-та кога првпат било измислено WWW, World Wide Web, и една година подоцна за прв пат се прави првата интернет страна, од тој момент веќе почнува да стане јавно користен од сите во светот. Е сега, нормално, сите во светот е, како да кажам, критички кажано во почетокот, останува збор само за богатите земји. Сега ти поразговараме за неговата адаптација и како тоа се проширило низ целиот свет. Ideas around the world. Just imagine trying to live without the internet now. It's hard to even fathom. Баш така, замислете сега да живеете без интернетот. Значи, буквално не разбирате, че луѓето не можат ни да си замислат живот без интернетот. Со тоа што веб 1
е буквално www. Тоа е самиот почеток и ова е првата веб страна и што е поентата на самиот, овде ќе поразговарам малку повеќе, но сакам да ви објаснам како изгледа моментално развојот на интернет, затоа што нормално, како и компјутерската технологија, така и интернетот се развива. Значи, веб 1, оние кои што се сеќаваат кога за прв пат дојде интернет во Македонија, оној dial-up интернет, дури и го нема ни дома, значи најчесто имаше оние интернет кафиње што денеска на луѓето име непоимливо. Значи, интернет кафињата буквално имаше само одредени страни на кои што можете да читате. Значи, вие ништо не можете да смените, можете само да читате и потенцијално пракате мејлови, да речем, комуникација. Тоа е се. Додека веб 2 е интернетот во кој што моментално се ногеме. Односно, ова е интернет на кој што не само што можете да читате, туку можете и да креирате. Иако страните официјално не се ваши, најчесто станува збор за социјални страни, како што се е Facebook, Instagram, не знам, еден куп, Reddit, која и да е. Но ви дозволуваат да учествувате и вие. Односно, сега се ногеме во оној степен на интернет, каде што магнати го поседуваат интернет. Значи, да ви биде јасно. Овдека ние живееме во целосно контролиран интернет, кој што е контролиран од Алфабет, кој што е контролиран од Мета, за оние кои што не знаат, Алфабет е компанијата која што стои позади Google. Мета е компанијата која што стои позади Instagram, позади Facebook, така. Значи, ова се огромни магнати, кои што целосно ги поседуваат социјалните мрежи на кои што вие учествувате. Доколку вие направите нешто што не им се допаѓа, ќе ви забранат пристап, крај на мојот. И конечно се придвижуваме до Web3, кој што нема да биде возможен без криптотехнологијата. Овдека веќе криптотехнологијата доаѓа до израз затоа што Web3 ќе биде децентрализиран интернет кој што нема да биде поседуван од никого, ќе биде поседуван од самата заедница. Значи, не е ова комунизам, не се плашете, нема да биде Сталин позади се тоа, но станува збор за технологија која што нема да има еден собственик, ќе биде своевидно како, значи, за да ви биде јасно на оние кои што не сте запознаени со блокчейн, ова би било како акционерско друштво, во кое што во однос на тоа колку акции имате или колку, да речем, имате удел во Polygon или Ripple или Solana, толку гласови ќе имате, односно толку ќе имате право на глас во однос на самата апликација која што моментално се развива. Ова е само почеток, ние не сме ни близко до Web3, значи моментално постепено се движиме таму, но тоа ќе биде крајот на овие магнати и социјални мрежи и почеток на оваа децентрализирана иднина на интернетот која што одвај чекам да дојде, за да можеме конечно да се отрасеме од овие правила на нели попаметните од нас, како смееме и што треба да правиме на интернет, со тоа што овдека би било најмало представено како оприлика тоа изгледа, значи во однос на содржината која што е имало на Web1, тоа е првиот левел, значи почетокот на самиот интернет, имате статични страни на кои што можете само да читате. Значи ова е практично како онлайн вестник, така. Додека Web2 веќе имате динамични и да речем содржини на кои што вие можете да учествувате, да менувате, да креирате, да аплодирате, дури и да нели споделувате, додека Web3 ќе биде буквално значи вие ќе поседувате, се разбираме. Значи вас ви дава начин да поседувате дел од интернетот, од овие апликации. Тоа е голема голема разлика за разлика од овде каде што буквално треба да се однесуваме според правилата кои што некој ни ги поставува. Интеракција, значи нормално, нема никаква интеракција затоа што овдека е само read-only, значи може само да читате, така. Овдека имате user interaction, односно имате едноставно социјални, значи овдека е буквално онаа комуникација, значи како што кажеме, креирање, споделување и така натаму, за Web3 останува да видиме како се тоа ќе изгледа, затоа што искрено многу малку од луѓето имаат оприлика идеја како се тоа би изгледало нормално. Значи, фокусирана, како што кажав, овдека е буквално само компанија, затоа што овдека најголем дел од, така речено, страните постоеле само за да се рекламираат, така речено. Додека овдека е, како што кажаме, Web2 веќе повеќе фокусиран на самата заедница, односно, како што може да видите, станува збор за социјални мрежи кои што се темелно фокусирани на заедницата. Иначе нема поента да постојат, така. И овдека веќе индивидуално. Зошто? Затоа што ви дава шанса сами да го креирате сето тоа. Ви дава шанса сами да го поседувате, да ги правите правилата како ќе функционира сето тоа. Значи тоа е многу, многу позитивен аспект на Web3, кој што допрва ќе се случи со помош на крипто сектор. Е сега, како изгледа нивниот развој веќе покажавме, што успеале да постигнат? Значи што успеале да постигнат, барем до сега, е тоа да едноставно го развијат интернетот да биде глобално достапен, а сега тоа ќе го објаснам малку повеќе, нели, во детали, со тоа што ќе направиме корелација каде се наоѓа моментално интернет технологијата за компјутери и самиот блокчейн. Можност за поврзување клучен фактор за развој на оваа технологија. Е сега,
Значи, како тоа било прифатено од тогашните диносауруси? Еве да погледнеме како било прифатено. Значи, дали ова има некаква разлика од тоа што моментално вас ви кажува JP Morgan или Jamie Dimon, како сакате, дека биткоин е само за измам и дека тоа нема шанси да успее. Така? Значи, the internet, бе. Ова ви е, значи, зошто cyberspace не е и никогаш нема да биде нирвана. Нирвана нема да биде никогаш, тоа да биде јасно. Ама однака сака да кажа дека нема теоретски шанси да успее. Значи, ова е само прашање на време кога истото ќе колабира. Да погледнеме други диносауруси шо викале во тоа време, 2000-та година. Интернет, ова изгледа само како фаза, на, да речем, нели онаа, фаза која што им одминува на милиони кои што веќе се откажаа од интернет во 2000-та година, дека наводно, нели, интернетот нема да обстане и дека ова е само некоја фаза која што наскоро очигледно ќе престане да постои. Еве, гледам, никој не користи интернет денеска, очигледно статијава многу добро го објаснила тоа, како што велат this didn't aged well. Internet doomed to fail for unfulfilled promises. Баш не знам, иако нормално се уште има некои ветувања кои што треба да ги исполни, но еве само да ви покажам како изгледало фазот кој што моментално ние го имаме, така? Еве и уште една интересна работа. Телефонската индустрија го панира интернет, затоа што ако се сеќавате ова, многу е битно за оние кои што го знаат. Значи, првиот интернет беше преку телефон. Значи, вие имавте практично конекција на телефонот и затоа се вика LAN интернет и истиот практично ја исклучува конекцијата на вашиот телефон за да ви даде интернет на компјутерот. И додека вие сте на интернет, фактички вашиот телефон не може да звони. Така. Арнама беше премногу бавен и практично ја блокира самата телефонска врска и во исто време беше премногу скап, беше ограничен како со брзина, така и со количина. Ви имате одредена количина која можете да ја симнете. И сега, например, кога им го кажувате тоа на децата, денеска они ве гледаат као шо е во, кај доаѓате вие, така. Но тоа е реалност, така изгледаше. И еве, телефонската индустрија пробала да направи бан на интернетот и еве, гледам денеска телефоните, никаква поврзаност немаат со интернет, така. Значи, ова е само начини кои што моментално ги гледам, исто како банките кои што моментално прават Chalkpoint 2.0 со цел да го скратат целосно финансирање на крипто, еве гледаме и телефонската индустрија тоа се обидела да го направи интернетот. Интернет колапс предиктет, иста ситуација. Значи, еве го колапс, значи, уште од 1988, па навака е сега, за жал не може да најдам датум кога ова било, но нели, тоа е тој момент. Predicting the Internet's Catastrophic Collapse and Ghost Sites Galore in 1996. Во 1996 година предвиделе дека страните ќе бидат напуштени и дека интернетот никој нема да го користи и како што кажам, сите овие страни гледам дека детално биле во право. Е сега, што е тука битно? Значи, оваа страна моментално ни покажува како имаме интернет адаптација до денес во однос на процент од целата популација или број на граѓани. Што е овдека битно да заклучиме? Значи, 95-та година е 4 години откако конечно испаднале првите вебсайт. Така, значи, 1990-та имаме www, 91-та е направена првата интернет страна и 95-та година веќе имаме 16 милиона корисници. Нормално станува збор за претежно американци. Со тоа што погледнете, 2000-та година, кога за прв пат е направен првиот search engine, кога се направени овие апликации како Amazon, како, нели, што денеска се значи неверојатни, погледнете што случува. Че ние имаме практично 500% зголемување на првите, да речам, од 95-та до 2000-та година на луѓето кои што користат интернетот. Зошто е тоа така? Истата ситуација како и биткоин. Оние кои што се early adapters, тие ќе бидат оние кои што ќе бидат најпрофитабилни. Ова е оној dot-com boom, така, во 2000-те година, каде што имаме енормно користење на интернет, сите се заинтересирани, сите купуваат акции во некои компанији кои што практично нема никаква врска. Ова е исто како првите алткоини во првиот бум маркет во 2013-та година, 5 години од креирањето на биткоин. Иста ситуација. Значи, од 95-та до 2000-те година, ви имате 5 години во кои што имате енормно раст. Овдека се случуваат еден куп глупости, оние dot-com bubble, компанији кои што никогаш потоа не биле видени, алткоини во биткоин, во ерата, првиот биткоин циклус, кои што веќе никогаш не биле видени, и сега веќе натаму што се случува, погледнете. Од 2000-та година, вие имате енормен раст, значи во следните 10 години, до 2010-та година, погледнете, од 5% за 10 години, погледнете колку пораснало, значи, од
От 2000 до 2010 година от 5% порасна на 28%. Това се повече от 5 пати. Така. Иста ситуация. 2013 до 2020, от 2000 рипате на колко? На 20000. Там му се 10x, вам му се 5x. Но повторно ми разбирате поентата. Значи това е оной степен на адаптация, който нормално си го взема така речено редот, но го споредвам цена со брой на, на граѓани кои што моментално го користат во светот. Така, но идејата е дека погледнете кај сме сега моментално. 69%, така, 69% од светската популација моментално користи интернет. Со тоа што, уште една битна работа која што јас постојано ја кажувам. Прво, погледнете, не само што користат интернет, туку овие 69%, односно 5,3 билиони, повеќето од нив користат социјални мрежи. Што е нормално. Денеска, сакале или не, ако ништо друго, барем за комуникација, сигурно ќе имате една социјална мрежа. У најлош случај барем ќе имате WhatsApp, така, или не знам, ќе имате некоја друга таква апликација, така, дали е Messenger, дали е WhatsApp, дали е Viber, не е битно ќе имате сигурно некоја апликација, така. Со тоа што е една многу битна работа, многу битен тренд, тоа што јас постојано ја кажувам. За жал, ваквите технологии во сиромашни земји доаѓаат последни и затоа е мојот напор да се обидам колку можам повеќе ова да го доведам до македонските граѓани, затоа што ние за ваков тип на технологија сме еднакви на Африка. Односно, ево и прост пример. Во однос на, на континент, погледнете каде има најголема адаптација. Светска, но Северна Америка и Европа, 93-89. Зошто? Најбогатите. Значи, најбогатите континенти. Така, колку побогати сте, толку поголем пристап имате до што? До технологија. Како се движиме надоле? Латинска Америка, Блискиот исток, Океанија, станува збор за многу по-сиромашни нации. Погледнете колку помале процентот на адаптација во однос на целиот регион. 80-77-70. Со тоа што на крајот кога земеме Африка, дури и Азија, затоа што и во Азија имате енормна количина на сиромашно население. Индија е најголемата сила во светот, а 70% од државата нема... Нема електрична енергија, значи нема струја во 70% од територијата. Погледнете статистика и ќе видите, така. Ако има тони енормно богато население и добра војска и не знам технологија, на крајот од денот 70% немаат струја дома, така. Значи она што јас ви го кажувам, за жал, ние се ногаме овде. Значи технологијата за жал кај нас доаѓа последна, затоа што сме оние источниот блок кој што рачунаат нели за таму на крај, нема потреба да брзаме, значи они може и да почекаат, не е проблем. Истата ситуација моментално се случува и со криптовалутите. Поголемиот дел од оние кои што поседуваат се или во Европа, или во Америка, или во Азија. Така да во оваа ситуација нека не ви биде, нека не ви чуди зошто моментално кај нас ова поседно доаѓа. За жал така функционира. Без разлика дали е интернет, дали е било што друго, секогаш така функционирал. Е сега, ова е како моментално се развивала компјутерската технологија и интернет. Така. Сега сето ова да го споредиме со блокчейн. Така, да видиме дали до сега нешто пропуштивме. Значи, која е степенот на адаптација? 69%. Со тоа што од 90-та до 2023-та година потребни биле 33 години за да дојдеме до 69% адаптација во светот на оваа технологија. Така. 33 години, наспроти 2009-та до 2023-та, каде што имаме 14 години, значи станува збор за половина од животниот век на интернет. Но интересната работа е тоа што онаа светска адаптација не била постепена, туку поголемиот дел од адаптацијата дошол многу подоцна. Односно, како што може да видите оваа крива на адаптација и изголемување на тоа колку луѓе ја користат, дошла многу покасно, погледнете. Значи, ние имаме благо покачување и веќе кога дошле до овие социјални мрежи негде околу 2000 година, погледнете што случува. Истата ситуација е овде. Ние се ногаем буквално во првата половина на ова благо покачување на луѓето кои што моментално го нели, користат блокчейн пред овој експлозивен раст. Сето тоа ќе го објаснам моментално. Е сега, техничка корелација на развојот на интернет и компјутерите со криптотехнологијата. Значи, блокчейн еднаков на развој на интернетот и компјутерите во 1960-1970 години. Зошто е ова така? Значи, 60-70 години е практично првиот момент кога вие сте измислили интернет. Така, како што кажа ARPA, тоа бил посебен тип на, на технологија кој што бил користен само одреден број на луѓе за одреден број на цели. Така, некаков тип на комуникација. Верувам дека тоа било нешто слично на во оние кои што знаат факс машини, предпоставувам.
Е сега, зошто велам дека се рогаме таму? О, исто така беше потврдено и од самиот човек кој што е одговорен на, на Simply Staking, оној кој што го разговараме на самиот почеток. Значи, буквално, оваа технологија која што моментално ја поседуваме, блокчейн, е левелот на технологија, само да ви покажам која, значи, е овде кај се наоѓа технологијата кога би ги споредиле. 60-те, 70-те, е овде сме моментално. Значи, ова е степенот на технологија до кој што сме успеале да напреднеме кога станува збор за блокчейн. Погледнете што е пред нас, така? Е сега, зошто е тоа така? Значи, погледнете како оприлика тоа изгледа. Моментално, да речем водно са адаптација, како што можеме да видиме, до 2018 година овдека негде. Значи, ние сме дошли до онаа ситуација која што прв пат се појавува смарт контракт, така? Значи, тоа е практично ви дозволува да направите апликации. До тогаш биле само блокчени кои што може да направат трансакции една до друга. До измислување на смарт контракт, што нема никаква корист освен трансакции од еден од така речено од едно на друго лице на истиот блокчейн, не на други блокчейн, така? Значи, дека до 2018 година ние практично не сме имале ни конекции помеѓу самите блокчейн, така? Каде ова може да го погледнеме? Ева е истата ситуација. 91 до 94 година, како што можеме да видиме буквално, дури и во однос на, на тоа колку луѓе моментално го користат, негде околу 400 милиони, за тоа ќе разговараме малку подоцна. Значи, ние буквално се рогаме на, кога станува збор во однос на интернетот, моментот кога за прв пат се прави конекција која што луѓето почнуваат да ја користат. Така? Значи, ова е веќе масовна адаптација. Ние зборуваме за овде. Првиот мејл, значи зборуваме за првите комуникации помеѓу луѓето од други страни на светот. Така, со тоа што овдека ние зборуваме за блокчейни. Зошто е тоа така? Значи, ќе го објаснам прво овој дел, па ќе се вратиме назад. Значи, првите типови на мостови кои што се направени така речено во 2018 во тој bull market и потоа нели надградени во 2021 и сето тоа, се оние мостови кои што се направени помеѓу блокчейни за да имаме транспорт на капитал и транспорт на информации, односно пораки, од еден до друг блокчейн. Така. Значи, ова е своевидно на 1960 година, кога за прв пат е направена конекција помеѓу различни компјутери. Така. Тогаш компјутерите биле систем сам за себе си. Што правите на тој компјутер, може да го користите само на тој компјутер и никако не може да биде транспортирано до друг компјутер. Така. Додека со интернетот, тоа за прв пат се овозможува. Исто и со мостовите, кои што беа направени, како што кажав, во bull market 2018 година, 2017-2018, ние за прв пат добивме мостови. Така. Со тоа што од еден блокчейн на друг, вие може практично да заклучите на едниот блокчейн Ethereum, а на другиот да направите Mint, и да добиете, така речено, врапт Етериум или врапт Биткоин, во однос со тоа што префрлате од едниот на другиот блокчейн, со тоа што кога го вракате назад, го горите овој нов токен, кој што е овдека изминтан, и практично го добивате овој токен, кој што овдека ќе биде отклучен. Значи, така функционира еден обичен мост. Ово е првиот интернет. Зошто го велам тоа? Блокчейните сами по себе, пред да постојат мостови, нема ли начин како да комуницирате еден со друг? Дури овдека ги спомнал и Oracles. Значи, не само што нема начин да се комуницира еден со друг, они нема ли начин и да комуницираат и со надворешниот свет, кој што го возможуваат Oracles преку првиот, а тоа е Chainlink, кој што се појавува во следниот bull market 2019-2020 година. Значи, ова се првите технологии кои што официјално направиле овој затворен систем да може конечно да се поврзе како со надворешниот свет, со апликации и со информации, така и помоги себе преку овие мостови. Така. Со тоа што веќе ние доаѓаме на следното скалило, кое што е еднакво на што? Еднакво на степенот каде што моментално имаме, така речено, првата вебсайт, така, првиот search engine, каде што луѓето почнува да прават интеракции многу повеќе. Зошто? Затоа што и во оваа ситуација, значи, до сега овие мостови почнуваат да се заменуваат со различни протоколи, како што е Inter-Blockchain Communication на Космос, исти протоколи имате и во Avalanche, имате и во Algo, каде што буквално веќе се наоѓа различни начини како да се комуницира без потреба да имаме мостови. Се додека не развиеме многу лесен начин на комуникација помеѓу овие блокчейни, кој што ќе биде исто така и безбеден, ние не можеме да разговараме за адаптација која што интернетот ја имал кога веќе сме дошле до 2000-та година, 2006-та година, каде што веќе сме имале социјални мрежи. Односно, ова е делот кој што се стремиме да го постигнеме. А ако го споредиме се тоа, со тоа каде се рогаме преку овие протоколи, така, зборуваме за овие IBC протокол да речеме, значи ова е буквално моментот кога за прв пат почнуваат луѓето
по-масовно да транспортира капитал от една на друга апликация, да има апликации, които може да функционира на повече различни блокчейни, се разбираме. Значи ние, буквално технологически, гледано от аспект на компютерите, сме кога за първ път измислен интернетът, а кога би го споредили с интернетът, е кога интернетът за първ път почва да взема замав, да речем, пракене мейлови и така. Това е негде в 90-те години. Значи тук се налагаме с овие протоколи, които ги имаме моментално. Така. Е сега. Исто и овдека можем това да го видим. Значи моментът, кога навистина взема замав интернетът, водност на неговата адаптация во светот, е моментът, кога за първ път почнуваме да имаме ваков тип на апликации, които се потребни, които луѓето навистина сакаат да ги користат. Дали е тоа eBay, дали е Amazon, дали е некаков тип на социјални мрежи, како што се Facebook и останатите. Битно, ова се апликации кои што се масовно користени. Така, до ден денеска. И Amazon, и eBay, и Facebook, и YouTube, истите се до ден денеска екстремно користени. Така, што ви кажу ова? Тоа што нас ли недостасува е, прво да се надгради интеркомуникацијата помеѓу блокчейните, која што моментално ја развиваат, во тој степен се ногеме, значи ние се ногеме буквално овде, така. Се ногеме пред да дојдат оние апликации кои што ќе направат масовна употреба. Значи Етериум самиот по себе нема никогаш да направи масовна адаптација, затоа што зашто би го користеле Етериум? Вие користите апликациите на Етериум. Вие користите Uniswap, вие користите SushiSwap, вие користите апликации или игри што и да е, кои што се налагаат нови блокчейн. Значи дека на крајот од денот не можеме да очекуваме дека Етериум ќе направи адаптацијата. Туку можеме да очекуваме дека апликации од типот на Amazon, eBay или да речем некоја екстремно добра игра или менувачица што и да е, ќе го направат тој ефект кој што нас не е потребен за бум, за конечно да почне да се движи се нагоре. Е сега, ова е аспектот каде се ногеме кога станува збор за развојот на интернет и компјутерите од технички аспект. Така. Додека сега ќе разговараме каде се ногаме во однос на адаптација. Во однос на тоа како изгледал патот на адаптација на интернет, а како изгледа патот на адаптација моментално на блокчейн. Со тоа што е уште еднаш можеме да погледнеме како изгледа тоа, значи моментот каде што имаме екстремно користени апликации, тоа е Web 2, како што можеме да видиме ново и таймлайн, тоа е буквално овде, 90-тите. Значи Web 2 е моментот кога ние практично имаме најголема адаптација на интернет. Односно од 90-тите, ако се вратиме назад на оваа табела, значи табелата која што ни покажува на адаптација, така? Значи еве табелата, само момент да видам каде беше. Да, еве. Значи да погледнеш што се случило од 90-тите наваки, така? Еве ги 90-тите. Така, ова е почеток. Од 0,4 до 2000-та година вие, како што кажавме, сте имале енормен развој, така? 5,8%. Што е многу блиско на тоа каде се ногаме ние моментално по адаптација во крипто, во однос на на степен на адаптација по популација. Така. Значи, технолошки одговоривме. Да видиме што се случува, каде по процент се ногеме во однос на светската популација која би успоредили тоа со интернет. Еве каде. 420 милиони луѓе моментално биле или се корисници и поседувачи на криптовалути, што е 4,2% од вкупната количина на популација, со тоа што моментално активни има повеќе од 300 милиони луѓе. 3,9%. Значи моментално се активни, а 420 биле кои што користеле. Еве, ќе земеме ова, овој податок ќе го земеме, 4,2%, затоа што, нели, ова е, да речам, подобар податок кој што ни покажува дека оние кои што престале да користат, него мено фактот дека ќе се вратат назад, посебно кога станува збор за следниот bull market. Така. Значи 4,2%. Погледнете каде се ногеме. 4,1-4,2%. 1999 година, тоа е каде? Пред .com Bubble. .com Bubble е моментот каде што имате енормен наплив на апликации, на капитал, купување, се што представува интернет компанија. Така. Значи, ние буквално се ногаме пред она експлозија на масовна адаптација. Ако тоа го споредиме со интернет. Значи, од 4,1, од 1999 година, еве, во наредните 5 години, вие, значи, до 2005 година, сте скакнале 3 пати. Од 4 на 13,9. 3,5. Така нещо, прилика. Така. Значи, 3 пати сте го сголемиле бројот на корисници за само 5 години. Што е енормно. Катализатор невиден. Така. Е сега, еве како тоа изгледа на приказ моментално до 2022 година. Сега малко по-високо, нормално. Со тоа што еве како изгледа. Значи, погледнете. Овдека, од 1998 година, оно што моментално го разговаравме, така, до
практично, че кога имале во исто време, ова е моментот кога имале около 180 милиони. Ова е буквално на крајот на претходниот bull market. Така. Тоа е, нели, 2022-та, овдека веќе почиња самиот bear market. Од тој момент, 180 милиони. 1998 година, интернетот до 2001 година порастал од 180 до скоро 1 билион. Тоа е една осмина моментално од вкупната популација во светот. Така. Значи, за само 3-4 години он се утростручил, како што веќе кажавме, и стигнал скоро до 1 билион. Тоа е една осмина. Дори одека е многу подобро тоа објаснето. Значи, еве, да погледнеме како тоа изгледа. Со тоа што оваа проекција малку има лоша, многу подобро моментално се случува сето тоа. Левата страна ние милиони луѓе на интернет корисници, а десната страна ние милиони на блокчейн волети. Со тоа што во 2020 година ние сме имали негде околу 60 милиони, прилика. Па негде средината, 60-70 милиони волети. Така. Е сега, што е интересното? Ако погледнеме колку волети имаме сега, погледнете и сами, значи, добра е 300, е ке земе овде, 420, така. Значи, 420 милиони не става негде овде, така. Во однос на тоа колку милиони волети имате моментално. Што значи дека ако го споредиме тоа, добро, сега, нормално, овде ке имате билиони, овде ке е милиони, така. Че ова се 400 милиони, а ова се 4 милиарди, да речеме, или билиони, како сакате. Со тоа што 4 билиони, не враќа на онаа ситуација која што покажаваме дека повеќе од половината од светот моментално користи интернет, 69%, така. Ова е оприлика бројката која што овдека би била опфатена, која што моментално гледаме дека е така. Додека ако успоредиме сето тоа со развојот кој што моментално го имаме на блокчейн, кој што нели имаме многу помалку години, така, затоа што блокчейн, како што кажеме, има 14 години, додека интернет има, гледајте, 25, така, значи од 90-та наваке. Така оприлика му доаѓа, така. Значи 35-та ма е од масовна адаптација овде, ка така речено. Значи, погледнете, се движиме по крива која што многу, многу бргу ке забрза и ке дојде до овие енормни бројки како се движиме ни следните години и како се движиме ни следните циклуси на биткоин. И уште една битна работа која што мораме да напоменеме. Значи, не е само адаптацијата која што следи, така. Затоа што вие гледате дека моментално интернет е користен од 69% од популацијата во светот. Важно за меѓуповрзаност на глобална адаптација, до кој степен сме стигнали моментално, како што кажавме. Тоа е уствари поврзаноста на техничкиот дел со во оваа ситуација адаптацијата. Значи во моментот, затоа и веков, значи не е само адаптацијата, многу е битно и технологијата сама по себе да напредува. Како што кажавме, кога веќе се случуваа тоа е масовни зголемување на апликации, имате Layer 1 проекти кои што се многу, многу распространати веќе, така? Имаат своји апликации, имаат своји екосистеми. Оние кои што го следат на криптосектор, еве ќе го земеме Cardano за пример, така? Значи Cardano во претходниот bull market во 2021 година успеа до врвот на самиот bull market да направи смарт контракти, така? Значи пред тоа он беше само еден од првите проекти во POS, Proof of Staking, тоа е нели унапреден степен на блокчейн, кој што до 2021 година немаше никакви апликации, немаше никаков екосистем, имаше само свој блокчейн и во 2021 година официјално направи свој смарт контракти и направи свој програмски јазик, на кој што од 2021 година до сега луѓе програмираат и прават своји апликации. Сега веќе е еден циклус потоа, така, од 2021 до 2024 година, за 3 години, имате еден куп апликации, има повеќе од 1700 апликации кои што моментално активно работат на блокчейнот. Имате апгрейди од типот на Mithril, апгрейди од типот на Hydra, тоа се апгрейди кои што дополнително го надградиле блокчейнот, а во исто време гледаме дека и самите апликации моментално се развиваат во однос на број, така, значи имате 1700 апликации кои што се развиени и се користени. Така да замислите што го очекува Cardano во следниот bull market, кога ќе дојдеме во ситуација да веќе имаме целосен екосистем и сега од волку луѓе кои што го користат, замислите што ќе се случи кога ќе дојдеме до оној степен каде што луѓето може да дојдат на екосистем за разлика од 2021 година, каде што имате направени апликации од секаков тип, дали се тоа децентрализирани менувачици, дали се апликации за позајмување, игри, privacy chain, значи имате еден куп апликации кои што моментално може да ги користите на овој екосистем. Значи тоа е она што јас го кажувам дека и самата технологија постепено се развива и гледаме дека има напредок во секоја сфера. Така да,
Оно, што моментално му требало на интернетот, како што можеме да видиме, сега многу побрзо се случува во блокчейн сферата, затоа што интернетот е веќе разви. Односно, погледнете, од 1997 година, за од 130 милиони да стигне до 1 билион, до 2005 година му биле потребни 7,5 години на интернетот. Додека за разлика од тоа на крипто, веќе сме стигнати до 420 милиони, а пред нас е bull market. А тоа е од 2021 година, кога сме имале 130 милиони. Значи, моментално се очекува адаптацијата на крипто да биде многу побрза од интернетот. Затоа што интернетот е оној кој што овозможува комуникацијата да биде веќе овозможена и луѓето да може да ги разменат овие информации. Кога се развивало интернетот, вие практично ја развивате самата комуникација. Но сега веќе кога комуникацијата е воспоставена на повеќе од 70% од светот, многу е полесно да направите адаптација и распространување на оваа технологија која што моментално се спроведува каде? Преку интернет, така? И затоа, гледајте, значи, дупло помалку време ќе треба за да стигнеме до 1 билион корисници од интернет според овие. Така да, ова е многу позитивна работа. Значи, гледаме дека оние кои што моментално прават со одветни истражувања, утврдиле дека трендот на адаптација на крипто е многу побрз за разлика од интернет. Што значи дека оние кои што моментално се наоѓаме ahead the curve, кои што се наоѓаме во оваа група на луѓе кои што поседуваат, и многу битна работа која што мораме да забележиме овдека, значи јас многу пати сум го покажувал, ќе го покажам уште еднаш. Ова што го гледате овдека е кривата на адаптација. Значи, без разлика дали станува збор за технологија, некој нов производ на пазарот, најчесто економистите утврдиле дека адаптацијата на светско ниво го следи овој тренд. Односно, во однос на тоа каде се ногете, значи имате, да речам, нели, да видите во однос на колку луѓе во светот го поседуваат, каде се ногете во однос на, така речено, профитот кој што го имате. Нормално, раниот пазар е она каде што се прави најголемиот профит, така? Без разлика, пак ќе кажам, дали е технологија, дали се некои нови производи, што и да е. Во оваа ситуација, значи иако ова е малку одамна направено, и овде гледаме дека е 4 билиони, има многу повеќе интернет, значи оприлика еве каде се наоѓа интернет, така? Значи интернет се уште не ни стигнал до овој момент каде што е, нели, целосно опфатен во светот, затоа што е околу 70% од светската популација. Значи се уште, иако не можеме да го замислиме интернет, значи животот без интернет, така? Се функционира на интернет околу нас, така? Значи, замислете, се уште не е ни стигнато до оној последен дел, како што кажавме, значи, нели, ова е late majority, значи, кога веќе она масивна адаптација е веќе направена, и се наоѓаме во овој момент каде што веќе станува секојдневие и нема тука дали сакате, морате да го користите, така? Е сега, овој чазм, кој што се нарекува овдека, или ова е, така речено, провалијата би било на наше кажано, е моментот каде што имаме скок од првите кои што биле на пазарот кон масовна адаптација. Ова е моментот кој што е на после 1 билион. Затоа и овие чартови секогаш се до 1 билион. Така? Значи овие чартови најбитните се до 1 билион или милиарда, како сакате. Една осмина, да речем моментално, од светската популација. Затоа што после 1 билион, 1 милиарда, го имате оној енормен скок каде што поголемиот дел од светот сака да биде дел од ова, без разлика што е. Така? Е сега, каде се наоѓаме ние? Со оглед на фактот дека ние моментално имаме само 4,2% од светската популација која што поседува крипто, ние се наоѓаме буквално овде. Значи во early adopters, не innovators. Innovators се оние кои што биле првите майнери, оние кои што биле првите трговци на крипто. Зборуваме за bull market од 2013 година, да бидеме реални. Додека сите оние кои што моментално се наоѓаме буквално во овој дел на early adopters. Early adopters што овдека вели? Ран пазар. Пазар кој што се уште не е опфатен од целата популација, каде што парите се уште не влегле. Тоа е најбитниот дел кој што мора да го знаеме. Парите се уште не влегле во ова капитално добро. И за тоа ќе поразговараме само на самиот крај, затоа што имаме многу битна работа, но пред да стигнеме до клучниот момент, сакам да ви покажам една многу битна работа. Ако се сеќавате, како што овдека имавме еден куп, нели? Овие нема да успее, без разлика каков тип на технологија станува збор, така? Еве ги. Нема да успее интернетот, нема шанси и така. Значи, еве го моментот. 474 пати. Значи, 474 пати, ова е посебна страна која што јас многу ја поштувам, и се вика Bitcoin Obituaries. Односно, ова се плакати за Bitcoin. Колку пати до сега Bitcoin бил прогласен за мртов? Со тоа што е многу интересен тренд, ниту еднаш. А зошто тоа така? Значи, еве го моментот кој што исто така можеме да го забележиме многу битен овдека. Овие вести кои што ги имаме дека интернетот нема да успее се пред 2000 година. Пред моментот кога дошле до dotcom bubble.
Е, па и овде, гледайте. Значи во целиот тек на, на биткоин, дори и во предходниот bull market, гледайте што случува. Ова се вести од еден куп различни, да речем, како што можеме да видиме, Телеграф, да не забораваме дека многу од нив се и од Bloomberg, ева го Bloomberg, ева гледайте. Business Insider, La Tribune, Telegraph, така. Значи, сите овие се гледайте. Bitcoin is worthless, Bubble may pop soon, Alliance, така. Bloomberg, иста ситуација, гледайте. New York Times, why am I crypto skeptic? Значи, дека нема да успе, така. Е, гледайте. Bitcoin maximal impossible dream, Forbes. А, Kevin O'Leary, calls Bitcoin garbage. Да не забораваме, Kevin O'Leary сега моментално е еден од најголемите булови. Kevin O'Leary е истиот кој што го бранеше FTX. Значи, ако продолжиме овдека, може да најдете 474 статии официално од вакви нели капиталисти, каде што го прогласуваат за мртов, така. Откако Лени Фин кажа овдека дека ќе инвестира во биткоин, најнаш никој не го прогласува биткоин за мртов. Затоа што, драги мои, се ногеме овде. Затоа што се ногеме пред еден енормен скок кој што веќе никој не може да го игнорира. На сите име јасно каде се тоа оди, така. Е сега, со оглед на фактот дека до сега 474 пати го умреле, да не забораваме дека Кина три пати го банираше, многу други земји го банира, но еве сме пред следниот bull market и најдна се случува Bitcoin Spot ETF во кој што 4 од 10 најголеми компании, не компании, зборуваме Assets Under Management, така, тоа се оние собствениците на светот, моментално се влезени во криптосекторот. И тоа, значи, одма ќе ви кажам точно кои, тоа се првенствено Fidelity на трето место, BlackRock на прво место, значи, Vanguard не е официално со свој Bitcoin Spot ETF, но поседува енормна количина на акции во топ 5 Bitcoин майнери и Invesco, кој што е моментално 6 или 7 место по капитал во светот. И да не забораваме дека сите овие останати се исто така магнати, огромни. Но ова се најголемите корпорации во светот, откако истите влегува, гледам дека веќе никој не го умира биткоин. Погледете. Иначе целиот овој пат е постојано со вакви вести. Наеднаш од моментот кога биткоин, гледайте, овдека е моментот кога BlackRock официјално аплицираше за биткоин Spot ETF, погледете што случува. Никој веќе не го умира биткоин. Што треба тоа да ви каже? Дека веќе ниту самите капиталисти не може да ве лажат, затоа што очигледно е каде се тоа оди, така. Е сега има една клучна разлика која што на некој начин многу од луѓето ја забораваа. Значи, многу клучна разлика, така. Ева га сега. Првата сфера во историјата, каде ритейл секторот имал шанса да влезе со инвестирање пред институциите, банките и корпорациите. Многу битна работа. Значи, ова е најбитната работа од целото видео кое што моментално сме го кажали. Зошто го велам тоа? Ако се вратиме назад, сите овие пронајдоци кои што ги имаме, така, да почнеме уште од парната локомотива, така. Кој можел да изгради парна локомотива? Обичните селани? Работниците во фабриките? Не! Капиталистите кои што ги поседувале фабриките. Они можеле да изградат, они можеле да купат, они можеле да инвестираат во истражување, така. Значи, кој бил првиот кој што го користал ова? Самите капиталисти. Многу подосна, тоа било достапно и за секојдневните смртници, како што би сакале овие, како ги нарекуваат моментално у економски, светскиот економски форум, stakeholders, овие што одлучуваат за нас. Значи, нели, они биле, како и секогаш, значи, институциите, банките и корпорациите се оние кои што први го добиваат, да речам, кремот, за ние многу подосна да можеме тоа да го искористиме. Иста ситуација. Кој имал прв телефон? Да не имале обичните смртници? Имале оние големи, да речем, компании или банки, така, кои што може да си дозволат тоа да го имаат? Иста ситуација, дали е електрична светлина, дали е радио, дали е авионска карта, дали е телевизија. Значи, сето ова е прво достапно за оние кои што постојано прво го искористуваат тоа максимално, а потоа го продаваат на нас. Односно, како тоа функционира? Значи, ако вие не бидете меѓу првите кои што купиле, тогаш, тие кои што купиле, ќе бидат оние кои што определуваат која ќе биде цената на доброто која ќе почнат да го продаваат на обичните смртници. Така функционира, да ви стане јасно. Земете златото за пример. Златото било тргувано помеѓу држави. Значи, да, може би на почетокот на историјата, кога нели било откриено, но потоа императорите го држале златото, така? Дали биле императори, дали биле кралеви, цареви, нема никаква разлика. Они го држале златото. Богаташите го држале златото, така? Дури многу подоцна,
златото се вратило во рацете на луѓето, за да може секој дневен човек да купи. И повторно тоа негомено фактот дека постојат моменти како 1930 година, кога Никсон прогласил дека е забрането да се чува злато. Дека целото злато треба биде предадено на државата. Зошто е ова битно? Ова е сосем обратна ситуација. Ова е прв пат во историјата на економијата и финансиите. Во една индустрија, во еден сектор, обичните смртници како јас и вие, да имаат нешто што другите го сакаат. Само заради тоа што не сакаат да си дозволат и да веруваат дека ова има шанси да успее. Така. За сега да брзаат и BlackRock, и Vanguard, и Fidelity, и Invesco да купат. Е сега, не само што ние бевме први на пазарот и сега моментално оние првите ходлери кои што майнале во 2012, 13, 14, 15 година, сега им продаваат на BlackRock по цена која што ние ја диктираме, така? Затоа што сме чувале до сега. Од друга страна, ова капитално добро ни не може да го поседуваат. Значи, за разлика од златото кога што они ги поседуваат и рудниците, и транспортот на злато, и безбедноста на злато преку своите банки, биткоин е нешто кое што они не може да го користат. Значи, не може да го поседуваат, барем не се уште, така? За жал, тоа е така. Друга битна работа, ова капитално добро има ограничена количина. Биткоин има 21 милион. Со оглед на фактот дека биткоин е се уште најголемиот криптокоин, криптовалута, на крајот од денот биткоин го ограничува моментот на supply. Односно, злато, они одлучуваат кога ќе се копа затоа што некој поседува рудник. Додека биткоин, ако вие не го ископате, некој друг ќе го направи тоа. И моментално од вкупната количина од 21 милион во обрт се пуштени 19,5. Значи, моментално имате 1,5 милиони, што е енормно мала количина, односно негде околу 4-5% е вкупната количина, кои што треба дополнително да бидат пуштени на пазарот. Што значи дека, по големиот дел, не по големиот, скоро целиот дел од биткоин и од останатите криптовалути се во рацете на обичните смртници. И зошто тоа толку ме радува? Затоа што погледнете ово дека. 31,5%, и тоа погледнете, ова е енормен скок во последнава година дена. 31,5%. Од луѓето кои што поседуваат биткоин не го продале, односно не го промениле од својата, од својот волет во последните 5 години. Тоа се 30% од сите волети кои што поседуваат биткоин. Што значи дека луѓето знаат точно колку вреди ова и колку ќе вреди во иднина. Така, значи имате supply, односно количество кое што постојано се намалува, а има само 21 милион, нема, толку крај. Значи алгоритмот завршува и тука веќе нема повеќе. Имате енормна потреба, затоа што сите овие големи играчи сега сакаат да купат, затоа што доаѓа масовна адаптација, а 30% од биткоин не го променил, не ја променил својата адреса, значи луѓето не сакаат да продаат, така? И уште побитно, во последната година дена, значи 3 години 30%, во последната една година 70,5% од луѓето не го промениле својот биткоин од било кој адрес, што го чуваат на истата. Значи дека не сакаат да продаат. Значи дека 70% од луѓето кои што поседуваат биткоин знаат точно колку ќе вреди во иднина. И колку повеќе овие шимпанзовци сега влезат на пазарот, овие кои што ги очекуваме, они нема да имаат никаков друг избор освен да го купат она преостанатото, оние 30% кои што се моментално ликвидност на пазарот. А тоа ќе направи да дигнат цената енормно, затоа што мораат да се напреваруваат за оно што е преостанато на пазарот да окупат. Затоа што обичните смртници прв пат во историјата знаат оно што го поседуваат колку вреди. Се разбираме? Тоа е како во Африка кога ги тераат африканците да откупуваат, не знам, било каков тип на ресурс, не може да биде злато, диаманти, што и да е, така. Поголем дел од нив не знаат колку тоа вреди. Добиваат смешна пара. Еве, земете го примерот со моментално ураниум и Франција. Значи, они го купуваат ураниумот по 10 пати пониска цена од Нигер за своји потреби, така? Затоа што Нигер обични да смртници не знаат колку тоа вреди или не им е дозволено да знаат. Разликата е во тоа што овие 70% точно знаат колку вреди и точно знаат колку им биде потребно на овие кои што сакаат моментално да имаат биткоин спот ETF. Така да сега, само во оваа ситуација, само во оваа индустрија, зборуваме за правила кои што досега никогаш не биле видени во финансиите и во економијата. Односно, по големата маса на обични смртници да држи нешто кое што многу го посакува по малата маса од 1% на собственици на светот. Така да, ова ќе направи, може би, значи не можеме да бидеме со сигурност, никогаш,
но има голем изглед да го направи най-големият bull market, който некогаш бил виден во било кое капитално добро во историята на човештвото, само затоа што овие сакаат да го купат тоа што ние го поседуваме. А сето тоа доаѓа 127 дена. И мислам дека требало да ви стане јасно, значи кога ќе ги поставиме вака работите, каде се ногеме во однос на адаптација, како на интернет, така и на компјутерската технологија, и во однос на тоа дека оваа индустрија е буквално наглава, значи буквално превртена наопаку, имате ситуација во која што кога сето ова ќе дојде заедно, значи имате supply shock и имате demand shock. Тоа е шок на supply-от, односно на залихата, затоа што имате халвинг, кој што ќе ја преполови наградата уште половина, а имате demand shock, односно имате шок на поварувањето, затоа што имате енормна количина на банкстери и гангстери, кои што сакаат да платат колку треба само за да ви го купат оно што го поседуват, а тоа се криптовалутите, и да станат што можат поголеми во овој капитален сектор, затоа што не поседуваат ништо, затоа што досега го негираа. Еве ви прост пример. Досега негираа дека постои. 127 дена за да видиме дали ова ќе се оствари, но пак ќе кажам, јас верувам дека ова има многу голема шанса да се оствари, а само вака ќе ви кажам. Оваа материја, оваа моја бесплатна работа е направена само со една цел. Со цел да ви информирам колку сме моментално пред останатите. Колку сме моментално ahead of the curve. И колку имаме голема шанса да направиме нешто што ќе го промени и животот наш, и на животот на следните наши генерации. Затоа што ова што моментално го гледаме никогаш не било видено во историјата на нашата цивилизација. Така да, дали воја ќе го искористите или не останува за вас, ова не е ни по точка разно финансиски совет. Ова е само моје истражување кое што се надам дека ќе ви помогне да видите каде се ногеме кога станува збор за оваа нова технологија која што многу ја посекуваат компании како BlackRock, Fidelity, Vanguard, Invesco и останатите. Така да, бидете паметни и don't sell your Bitcoin to BlackRock. Или ако веќе треба да го направите тоа, направете го во апсолутниот врв во 2024-2025 година, ал ќе им го купиме после кој ќе го продаваат на следниот bear market. Така да, бидете паметни и гледайте го ова на овој начин. Значи, секоја чест на Иле Стојановски, морам да го пофалам, ова беше клучната фотографија за денес. Значи, да купувате крипто е како да купувате земја во Дубај во 1990-те години. А сите знаеме како моментално изгледа Дубај. Односно, ако треба да замислите како ќе ви изгледа портфолиото од денеска, па во наредните неколку bull маркети, еве како би требало да ви изгледа, ако ова би било портфолиото ваше денес, а треба да го видите после, да речем, еден или два циклуса. Ова би било кратки црти како би требало да изгледа, со оглед на фактот дека ова што јас ви го покажувам се јавни информации и можете многу лесно да ги најдете, и нормално секогаш би ви препорачал да ги проверите, со цел, нели, оно што јас ви го кажувам, да може сами да истражите дека е така, дека сето ова што ви го покажувам е јавно достапно и јавно вистинито. Така да ви благодарам како и секогаш, се надам дека ова беше добро видео за вас, се надам дека мојот труд ќе се исплати и дека повеќе македонци ќе го гледаат ова. А се што барам од вас е, доколку ви се допаѓа оваа материја која што ја правам, би ви замолил да ми помогнете да ја распространиме што може повеќе. Односно, во оваа ситуација, препорака од вас значи многу за овој канал, со цел оваа едукација која што јас одвојувам многу време да ја направам, да ја распространиме до што повеќе македонци. Ова е канал за македонци, направен на македонски јазик. Таков ќе биде, таков ќе остане и секогаш ќе биде бесплатен за македонскиот народ, и никогаш нема ова да се смени, додека македонскиот народ има потреба од мојата едукација. Така да ви благодарам за целата поддршка до сега. Единствено што барам од вас е, доколку ова ви се допаѓа и имате нешто да научите, да го препорачате на некој друг македонец кој што би сакал да научи нешто повеќе за криптосферата, и да направиме 2000 сабскрајбери до крајот на 2023 година, па да славиме заедно. Во меѓувреме би ви напоменал да ги следите нашите социјални мрежи. Во дескрипцијата на секое видео ги имате сите социјални мрежи кои што моментално ги користиме, со цел да објавуваме повеќе информации, затоа што ова се само видеа, ние објавуваме постојано информации кои што се многу битни во однос на делот со инвестирање и тргување, нормално. Не финансиски совети, туку само информации за тоа што се случува на пазарот. И нормално, лайк, шер, сабскрајб, комент помага на овој контент, на ова видео, да биде споделувано што повеќе, без разлика дали е тоа на социјални мрежи или е пак на YouTube и на Rumble. На тој начин ќе може да ни помогнете овие социјални мрежи и нели канали да ги споделуваат нашите видеа што повеќе. Ви благодарам за сето тоа, и нормално на крај, доколку некој од вас сака да ме чести кафе, како што тоа многу често се случува, тоа може да го направите на
блокчейн адресите, които може да ги найдете в дескрипциите на, на всяко видео, како и на линкот до Buy Me a Coffee апликацията, която е така речено за помощ на, на креатори на дигитален контент. Ви благодарам за се, нормално знаете дека сите овие донации ќе бидат изкористени во добротворни цели наскоро, защото ќе бидете информирани и продолжуваме и понатаму активно со работа, нормално без разлика дали е нова година или не, гледате дека и понатаму каналот произведува содржина за вас. Ви благодарам, се гледаме во следното видео и поздрав од Криптогемиджи. Дубай!